за и на дете, девојче, јаспуков. Се викам Тони Наумовски, играм улогата на Влада, еден многу длабок и комплексен лик, кој што се наоѓа во една транзиција, во едно да се биде или не прашање во животот, што е вистинско, што не е вистинско, кои се вредностите. Масивен срцев удар. Не само тоа, вика дека скрос сум умрал, скрос сум се оладил, само мозокот ми работил. Вие не мислите дека има некаква врска помеѓу инфарктот и инцидентот? Рековте, немате грижа на совест, ама гледам некоја силна потреба да се поправите и да ги поправите грешките од минатото. Како војник, како индивидуалец во обштеството и оно што се случува во секој дневијето, сите оние норми, сите оние проблеми со кои што се занимаваме во семениот живот, во политичкиот живот, во сами со себе, соочување на сами со себе, стравот кон тоа, што сметнаме, докаде се границите, што е добро, што е лошо. Знаеш што ми текна? Кај да е тјодам во некаа постелја, некаде... А ќе се мислам и на тебе, и на твоја фотелја.